Годинава нема пријавено нови случаи на заразени со ХИВ вирус во Штипскиот центар за јавно здравје. Сепак, иако официјално не се регистрирани, тоа не значи дека вирусот го нема или превентивата е подигната на високо ниво, тврдат лекарите. На никој кој што оди по улица може и не знае лицето дека е носител на ХИВ вирус. Се пројавуваат после симптомите, се додека не се тестира лицето, не можеме да знаеме дали е носител или не е носител. Ние, ни самото лице, ни луѓето со кои што се движиме, не можеме да знаеме ние кој шо каква болест носи во себе. Како што реков, може да се случи и наредниот ден да добиеме информација за некој нов случај. Минатата година, четири нови случаи на заразени со ХИВ се евидентирани во Штип, а три од нив се дијагностицирани во Штипскиот центар за јавно здравје. Без разлика на бројот на регистрирани случаи, кој е различен од година во година, најчестите причини за пренесување на вирусот со години остануваат исти. Останува сексуалниот пат на пренесување, значи хетеро, бисексуален, хомосексуален, може да настане и пренесување со орален однос, орален секс. Значи, обично заболува грлото, кај што многу слабо се мисли на тоа дека вирусот може да се најде и во грлото. Инаку, минатата година на ниво на држава беа регистрирани 39 нови случаи на ХИВ позитивни. Четворица од нив се заболени од СИДА, а 35 се носители на ХИВ вирусот. Сите 39 се мажи. 31 ХИВ вирусот го добиле преку хомосексуални односи на двајца мажи. Во светот досега од СИДА починале над 35 милиони луѓе, а фармацијата, барем официјално, не познава лек за оваа современа болест.